Семенуваат фасади, се поправаат одводни и доводни мрежи. Инфраструктурните работи се во Полнек во сите средни и основни училишта каде тоа е потребно. Работите ќе траат во текот на целото лето со помош на комисии формирани од членови на менеджментите на училиштата. Особено интензивно се работи во бараките на старото медицинско училиште каде настава следат македонските паралелки од Тетовската гимназија. Се работи во средните училишта, тоа во гимназија, во фасадата на објектот, во уредување на енергетската ефикасност во натрешноста на објектот, како и за менување на подот на училиштето. Тие работи се веќе при крај и се надеваме дека до крајот на летниот одмор училиштето ќе биде подготвено за комплет реновирано да го дочека новата учебна година. Во медицинско училиште, знаете, имавме проблеми години поред од формирањето на училиште во новиот објект. Училиштето не беше вклучено во канализационната мрежа. Тоа представуваше голем проблем и со захват на новото раководство се работи на приклучок на училиштето кон градската канализација и тоа овие недели тоа ќе биде решено, така да и со тоа веќе ќе биде решен проблемот на медицинското училиште. Знаете дека има одлука на Советот на Општина Тетово за поделба на гимназијата и дека учениците од гимназијата учат во 2-3 објекти. Така да ова година работиме, значи на учениците од гимназија да бидат фокусирани во две објекти, каде што учениците од понастава на албански јазик во Централното училиште и во училиштето што се наоѓа во Дреновец. Така да ова дефокусираност на учениците во 4-5 објекти да се направи во собирање на учениците во два објекта. Уписите во средните училишта започнуваат во понеделник. Од годинава, како што најавуваат надлежните, критериумите за упис ќе бидат на повисоко ниво. За во средното медицинско училиште или во гимназијата Кирил Пејчиновиќ, на учениците ќе им бидат потребни максимален број на поени или одличен успех од основното образование. Ова година нема да има намалување на поените во уписните рокови, така да гимназијата и медицинското училиште ќе бидат училишта каде што ќе може да се запишат ученици со одличен успех и со тоа ќе влијаеме на подигање на квалитетот во овие училишта. Имаме многу добри, атрактивни предмети кои што се и во Средното стручно училиште Мошепијаде и во Средното текстилно училиште во градот Тетово. Како пример ќе ги земам насоката за дизайн, за геодезија, за градежниство, за комуникација, за сообраќај, за електроника, за машинство. Тоа значи дека овие атрактивни насоки не ги имаат другите градови во Република Македонија. Тоа е наша среќа дека ние ги имаме овие во нашите училишта и со една промоција на овие насоки треба учениците да се насочат и да се запишат во овие атрактивни делови кои што ги имаме во Средното стручно училиште Мошепијаде и во Средното стручно текстилно училиште. Норвешкиот модел за меѓуетничка интеграција во образованието од септември се најавува во Основното училиште Братство Миѓени и во Средното текстилно училиште. Веќе се подготвени училиштата за новите програми. Сето тоа е со цел и Тетово да се движи напред, поблиску до она што го бара пазарот на трудот.